Што се синдикатите? Синдикатите се привезок на владите. Погрешно! Синдикатите се слободни и независни организации на сите вработени. Тие се дел од процесот на социјален диалог, во кој преговараат со работодавачите и представниците на владите. Улогата на синдикатите е да овозможат да се чујат потребите на сите вработени и истите да се почитуваат. Обрати се до твојот синдикат. Таму може да најдеш корисни информации за твоите работнички права и да им дадеш поддршка на твоите колеги за нивно организирање. Само заедно можеме да направиме промени на нашите работни места.